Почитуван премиер, вицепремиер, друг вицепремиер, градоначалник на градот Скопје, медиуми, пратеници, директори, сите присутни. Навистина ми е драго што конечно почнува изградбата на овој мост. Знам колку градот Скопје и општината во Помош се трудеа за овој проект да стане реалност. Со овој проект капитален, навистина опстојуваме на... Не е проблем. Со овој проект навистина опстојуваме на заложбата за дисперзирање на урбанизацијата кон тој дел на општината и кон тој дел на градот. И сметам дека овој капитален проект, заедно со клучката која што моментално ја прави градот кај Момин Поток, навистина ќе овозможат ширење на градот Скопје и на општината во тие делови од таа страна на реката Вардар во општина Карпош. Дополнително граѓаните на Бардовци, граѓаните на Злокуќани, граѓаните на Криви Дол, на Момин Поток навистина ќе бидат поедноставно поврзани со овој дел од општината Карпош, каде што се наоѓаат и клучните институции, шопинг центри и пазарот, а овие граѓани од оваа страна на Карпош поедноставно ќе можат да комуницираат со таа страна на општината и на градот. Впрочем, знаете дека секогаш градењето на мостови значи и градење на мостови помеѓу луѓето, лични, кои што ги изближуваат луѓето да бидат поблиски и поедноставно да функционираат во нивните животи. Општина Карпош овој период сериозно ја следи динамиката на градот. Во моментов се работи и се асфалтира улица Мирка Гинова, утре ја асфалтираме улица Париска со нејзините краци, се работи на улица Шекспирова, продолжуваме со улица Гиго Михајловски и во моментов исто така користам прилика да се заблагодарам и до владата и до претставниците на ТАФ, кои што овозможија во моментов да се работи на комплетна реконструкција на плочникот во Порта Влаја, нешто што е навистина горлив проблем веќе 20 и кусур години за граѓаните од таа страна на општината. Благодарност уште еднаш за целата поддршка и од градот и од владата, која што граѓаните на Карпош ја добиваат континуирано и која што овозможува рамномерен раст и развој на општина Карпош. Благодарам.